Ајде. На здравје. На здравје. За многу години нека ни е. Да сме си здрави и весели. И живи да сме си. И живи, и живи. Е, така, ова, пријатели, што го кажавте, многу ме насмеавте, бе, за овој Трајан. Ептен ми е смешно, ама ај да не се смеам, викам, ќе чуе некој, па може да ме наклевети на Трајана. Многу смешно, нели? Пријатели, што бе, пријатели? Дали да се напијам уште една? Ајде, бе, па ти напи се, ајде, ќе пиеме, уште по една, уште по една ќе пиеме. А и ако се напиеме, па нема да правиме голема штета. Мислиш, да, трошок. Па празник е. Па и празник е денеска. Ајде, ајде уште по една, ајде. Е, па добро. Штом е празник и штом велите да испиеме по една, мене како ми стои на каскати ми личите. Ја. Оти, бре, не викнете едно мезе ко луѓе да седнеме да пиеме, ти ќе така на голо. Е, не, сега пак нов трошок да правиме сега. И за мезе, а? Нека донесе, донесе. Добро, ајде, ајде, донеси. Земи и за тебе една ракија. Ќе те честиме, ајде. Еве ги овие двајцата, еве ги овие двајцата. Тенџерчето и капачето. По цел ден се заедно. И дење и ноќе. Добар ден. Добар ден. Ајде, де, дојдете кај нас. Ајде, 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 пријатели, ајде, влезете, се пиете по една, ајде. Ајде. Гледаме, бајаги весели сте. Ако празник е. Ај, а? Нека ви ајрлија де. Ајде, влезе, ајде. По една. Ајде, влезе. Седи, брат. Не, седи, седи. Ајде, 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 седи ти. Седи, ајде, седи. Јас не, седи прво ти, не, седи. Седи, ајде, ајде. Ајде, донеси и за пријателите по една. Донеси за пријателите по една. Ајде, ачке правиме, ајде. А, по една. По една, а? Да не пиеме. Еве го, мезето ми е азар. Азар. Опа! Не требаше, сега, не. Аха, ајде, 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 ајде. Ова шо е? Да, шторена зелка. А, шторена зелка. Ова престорена, бе. А? Че? А? Не, не е престорена, пријателе. Ага ти е зелка, бе. Опа, а! Чекај, пријателе, ајде, да ми те турам. Ставај, пријателе. Е, аха, така. Ајде, за мене. Касметлијата. Ја тури тука. И не касметлијата. Е, така е. Е, арни ли сте, бе? Арни, фала му на Господа, арни. Арни, арни. Е, уморни малку, долг пат поминавме, викам да си прилегнеме. А, така, и на лице ти се познава, ти се гледа се. Познавам, на очи, на очи. Гледа, гледам, пријателе, како неоспан ми се чиниш. Еми, еве, четири дена кај јака ме поризоева. А, слушај, абе се, уште одамна јас се думам, се кумам, се умам, да ве потпрашам нешто. Кај бе? Абе, оти така ве нарекле касметлијата и некасметлијата, а? А? Ти знаеш? Ја знам, ти знаеш? Не знам јас, јас мислам дека тоа ни е останато од деца, кога сме биле мали, а? Не, грешиш. Баба ми моја така не нарекла. Како? Касметлија и некасметлија. Ама, не ти знам зошто. Така. Ами, тебе те нарекла касметлија, оти си бил мил. Е. Оти си бил внук. А мене што? Да. Ама, колку си касметлија, се гледа по тебе. Ајде, бе. Абе, навистина, па и ти си сиромав исто како него, а те викат касметлија. Е, е. Касметлија, ама изгледа касметот не ти работи. Е. Бев јас еднашка една гледачка. Да ја прашам. Зошто ми го дале тоа име касметлија, кога немам касмет, нели? Е. Знаеш што ми рече? Што? Што? Вели вака. Казни, казни, Зелчева. Казни, зборе. Вели вака. Ти, вели, имаш касмет. И многу ти е вреден касметот, ама работи во друг град. Отаде планина, бе. Треба да појдеш, да го бараш, да си го најдеш. Е, да, бе. Демек, пријателе, сакаш да кажеш ти, оти касметот ти е во друг град и таму работи. И ако појдеш и си го најдеш касметот, ти чорбаџија ќе се сториш. Да не веруваш во таа работа. Ај, крши глава од тука, бе. И јас ако верувам во таа работа, немаше да седам тука. Оти, мене гледачката ми рече: „Немој да седиш тука, тргни да си го бараш касметот, оти касметот ти е твој многу вреден, ама во друг град е, вели, таму дојдеш да го најдеш.“ Добро, бе, пријателе, кога било тоа? Кога гледачката ти го кажала ова? Јас не знам. Одамна беше. Одамна. Јас знам зошто ти ме прашуваш. Зошто не сум ти кажал до сега, нели? Да, да, да. Ама не ти кажав, оти ми беше срам. Да не ми се смееш. Абе. Е, де ќе ти се смее. Па сите знаеме од кога сте родени дека сте заедно. Како петок и сабота сте. Епа, така некако ќе. Немојте да мислите дека ви завидувам. Вакви пријатели досега немам виден. Нема ни да видиш, да. Лош збор досега си немате кажано. Епа, така е, така е. Пријателе, немој да мислиш дека мајтап си терам со тебе, ама ова што ќе ти го кажам да си го врзиш в крче. Јас да сум на твое место, ич не седам тука со овие ашлаци да пијам и муабет да правам. Ќе си се стегнам на пат да си го барам ксметот. А? Зошто ќе жалиш тука? Што ќе загубиш? Овие ашлаци ќе ги загубиш. Абе, тргни си, барај си го ксметот. Немој да ја жалиш сиромаштијата. Абе, навистина, побратиме, оти не појдеш да си го бараш ксметот? А? Еве, ако треба, јас ќе појдам со тебе, да ти правам компанија. Што се вели? Да не оди сам. Да не алкаш сам по светот. Абе, јас, пријателе, без тебе не одам никаде, да знаеш. Епа, ајде, пријатели, нека ви е со ксмет патувањето, одете и не губете време. Ај. Ај. Ајде, фрлиме ова, па да одиме. Ај. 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 Ајде. Ајде. Што се вели, за среќен пат. Ај. Ајде. А? Шо? Ќе влеземе во овие урнатини, бе? Кај, натре? А. Не. Оти, бе? Не, пријател, јас не влегувам натре. А јас не можам повеќе. Ами ти прај шо праиш, а мене ми е стра. Што ти е? Се бојам. Се бојам од кучиња, од арами. Јас ќе одам, в село ќе одам јас. Аман, бре. Да, бе, в село ќе одам, таму ќе се одморам, ќе преспијам, а ти, ако сакаш Шо ја, утре... Мене стра, не стра, јас ќе влезам на. Добро, ти дојди утре, побарај ме в село. Ај, со здравје. Ај. Ај, овде навистина било страшно. Што Е, ова. Чекај, остај, нека каже. Кажи, најстара си, ред ти да кажеш. Што сум видела, пријателки, денес? Чудо големо. Е, секое идење таа чудо големо видела, е, веќе не ти верувам. Е, знаев дека нема да ми веруваш. Ајде, кажи, кажи, кажи. Е, чудо, викам, чудо големо. Ајде, де, ајде, да се чуе. Како сум овде 300 години? Чекај. Што? Чекај, сега не лажи. Не се 300. 320. И 20 избори, избори. Како сум овде 300? Ај, 300, нека биде. Не сум знаела дека онаму кај осамениот гроб. Аха, а, го знам. Е, така, има една дупка. Дупка? Аха. И не сум видела. Има една дупка, знаеш, е. И поткопав еден камен. И? И? Што мислите? Ништо. Грне злато. Грне злато, вистина? Неброено. Да. Вистина велиш? Онаму кај гробот, а? Кај гробот. Леле, да има некој касметлија, та да си го најде, та да си го земи. Оти нам што ќе ни треба, не ни треба, не ми треба. Тебе ти треба? Не. Не, мене не. Не. Што ќе ни е нам, не, не ни треба. Не, не. Сега на ред сум јас да кажам. Ајде, ајде, ајде. Ама знам, нема да ми верува. Ова и не е за верување, и јас видов злато. Како? Злато, е, вистина не е толку неброено како она ти што си го видела. Малку помалку ќе да е. Ама си поминувам кај оној ѕидон таму, што си поминуваме секој ден. Да, да. И гледам една кунатка вака, излегува, носи едно врзопче, го носи на сонце, го суши и го враќа. Си велам, што ќе да е ова кунаткава што го суши? И си отиде кунатката, јас раката, оп, врзопче злато. Леле, злато, велиш. И го остави таму, чуки штуки. Да, да. И тебе ти треба. Не, не, не ни треба злато. Не. Да си го најде некој. Да си го најде. Да, да си го најде, да, да си го земе. Да, да. Е, ова е некој ден, среќен ден. Абе, сите злато сме виделе. И да, ти, чекај, чекај, и ти, Абе, и јас гледам, гледам, чудо, па и злато. Злато, не, не, не. Е, златото под дрвото. Аха. Го земам златото. Аха. И оп, оп, под коренот, под дрвото, го подзакопувам. Добро си направила, така, е, браво. Мене злато не ми треба. Не ми треба. Чекам некој касметлија да си го најде, да си го земе. Абе, што? Да си го најде. А, така, кажавме сите три, а? Да. И сите си кажа. Си кажа. Сега да си одиме, да си бараме јадење. Да. А, време е, јас. Да, време е. Ајде. Да. Секој оди. Е, а утре? Утре? Пак на истово време? Ете, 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 300 години. Арно ми рече мене наречницата. Мојот касмет бил далеку и требало да го барам. Сега најарно ќе види да одам да го побарам скриеното азно. Белки ќе ги најдам и трите места кај е сокриено. Добар ден, пријател. Добар ден. Абе, да не виде еден, тој мојот пријател, да не го виде да помина оттука? Еден со мустаќи? Таков видов. Не, не, не е со мустаќи. Таков е мал еден кус и така, но, тоа, згрешен во носот, бе, таков еден, и тука зачешлан така малку. Кус. А, се сеќавам. Се сеќаш, згрешен во носот. Тој сношти отиде кај попот. Кај попот? Ама тој си отиде. Сабајле одев на нива и го видов, тој си замина веќе. Тој така го виде напред. Аха, тој, тој. Абе, рече оти ќе ме чека. Е, па не знам. Ај се. Ќе одам да го барам, да го... Ај, фала ти многу, со здравје. Епа, ај со здравје. Е, пријатели, што ракија испивме, Ау, многу ба. А уште не сум ви кажал што има ново. Знам. Што? Митре си ја шинал ногата. Навистина? Е, големо ново, бе. Побратиме, бре. Не е тоа. Што? А што, што? Късметлијата се врати. Ау, навистина? А, и тоа како се врати? Кога? Денеска, како кога? Прв чорбаџија. Еј, си дојде со кола, коњи си купил, измеќар донесе. Прв чорбаџија се сторил. Тука ај да не ви кажувам, ќе видите сами и ќе се уверите. Не ми се верува баш до толку. До толку? Да, да, до толку, до толку, ќе видите. И знаете што направи? Кога си дојде? Отиде право кај некасметлијата да го бара, чунки цел живот се вака. Е, оти така направи, бе, пријателе. Оти не дојде со мене во оние старине ѕидини. Виде јас како се збогатив. Не сакам, побратиме, да зборувам за тоа. Тоа си е моја работа. Абе, твоја работа. Ами оти барем не ме почека во селото. Па, ете така, ќе си го поделевме богатството, а? Не сакам ништо со никого да делам. Ту бе, пријателе. Абе, оти така зборуваш, ти мене ми се лутиш, а? Не, бе, не ти се лутам тебе, туку се лутам на себе си. Е, слушај ваму, знаеш што ќе направиме сега? Ние сме си побратими. Ти ќе дојдеш со мене, ќе одиме во градон и ќе си бидеме ортаци. Не, пријател. Шо не? Не сакам ништо што е туѓо, што се вели. Јас таква работа не можам да прифатам, разбираш ли? Оди си ти сам и не мисли повеќе на мене. Хајде. Хајде, здраво. Ај. Добро, јас моето го реков, а ти прави како што сакаш сега. Оди ми со здравје. Не. Ајде, прва. Ти, ти, кој, јас? Ти. Не, не, она прва да каже. Ајде. Секогаш се токмиш прва, прва, прва. Ајде, сега, да. Еве, сега ќе пуштам. Ајде. Е, добро, еве, ама немам, немам што да кажам. Што нема? Тоа е работата што немам. Си ја шинав ногата, не сум мрднала никаде. Е, едвај се довлечкав и до овде, да ви кажам. Немам што да кажам. Е, па, значи, јас ќе ви го кажам најглавното. Ти имаш, значи, закажување? Да. Ајде. Златото, за кое зборувавме минатиот пат. А, тоа тогаш одевнаш. Аха. Го нема. Го нема? Ни таму, ни таму, ни таму. Го нема. Го нема. Како, бе? Па каде може да е? Па не знам. Па нели сами бевме тогаш? Сами бевме, кој можел да чуе? А, не мислите, ама јас мислам. Чекај, дали бевме сами е работата? Јас мислам, јас. Може и тогаш некој не слушал додека зборувавме. А може и сега некој не слуша. Може и сега. И сега? Може. Ај, да одиме да видиме. Станиме да видиме ние во другата одаја дали има некој. Ајде ти, ајде. Каде си? Избега? А, како избега? Еј, а да го фатевме, кожинката ќе му ја, кожинката ќе му ја отеревме. Море, ако дојде друг пат, не ќе смее да се приближи. Не, не смее ни да помисли да. Ич. Е, се видело дека не ми е за бадија лаклаено името, некасметлија. Така ми е пишано и толку. Море, ќе си одам дома и ќе си го одживеам она што ми е дадено.